Јован Ивев има 24 години. На 23.9.2019 година, како возач на камион, имал несреќа при истовар на роба во Ротердам, Холандија. При истовар врз него се паднати метални цевки од околу 2500 килограми. Во болницата во Холандија е лекуван три месеци, пошто е испратен во Македонија за понатамошно лекување. За понатамошното лекување во моментов се потребни средства од 10.000 евра за алтернативно лекување во поликлиника Неуромедик во Ниш, Србија. Во моментов тој е неподвижен. Семејството на Јован ги нема овие финансиски средства, затоа ги повикуваат сите хумани граѓани за помош, за тој да се исправи повторно на нозе. Поставени се сметки за донација како и броеви. Бројот за донација 143138 е за корисниците на Македонски Телеком. Бројот за донација 143777 е за корисниците на А1. Бидете хумани, спасете живот.